Vestiju od Republika Makedonija. Evo, ja se priključiv i na socijalne te mreži, na Facebooku, da možem da kažem nešto povete, da slušnati našite širom Makedonci, širom svetot, koji go proslavuvat Илинденското востание, 120 години од Илинденското востание. Еден убав, значаен македонски јубилеј, почитувани слушатели, за кој сметам дека требаше Република Македонија, односно властите на Република Македонија, да се посветат повеќе за националното востание на Македонија, а не така како што направија, да се брани македонското востание од собствениот македонски народ. Интересно е што најнапред ќе сакам да спомнам за прославите овде во Австралија. Имавме светскиот македонски конгрес, кажав дека направе прекрасен бал. Говор одржа на англиски јазик Роберт Стојановски. Ќе пуштам само дел, бидејќи ние имаме толку многу малку време, а толку многу имаме за да кажеме. Еве го говорот од Роберт Стојановски. Многу убаво кажа во самиот почеток дека треба да се респектираат паднатите илинденци, паднатите комити и војводи, а пак во спротивно во Република Македонија на илинденското востание му се дава сосема поинаков тек. Но сакам да продолжам со прославата овде, настапи и вера, со нејзина, со една песна. Беше Вера Паческоска од настапи со убава македонска патриотска песна, првата република на Балканот, македонската република, секако дека е тоа. Да одам понатаму, настапи и младата Кајла, настапи ја исто така, почитувани слушатели, и Македонското културно-уметничко друштво Никола Карев и Македонското културно-уметничко друштво Јане Сандански. Имаше прекрасна, богата
програма, уредено беше, средено со знамења. Еве ќе слушниме дел од најмладата Кајла. Беше младата Кајла, и сега да одделиме дел од културно-уметничкото друштво. Тоа беше младата Кајла, да одделам сега од културно-уметничкото друштво Никола Карев. Македонското културно-уметничко друштво Никола Карев, почитувани слушатели, и тие настапи Јане Сандански, друштвото. Како што реков, еден убав, прекрасен, една прекрасна прослава на македонското национално востание, востанието или Илинденското востание, беше организирано од Светскиот македонски конгрес, зашто еве сите пофалби и честитки до управата што така убаво го организираја тој дочек на 120 годишнината на Илинденското востание. Меѓутоа сакам да кажам исто така дека и говорот и присутните пеа во еден дух таков македонски востанички кои веруваат во обстанокот на Република Македонија и кои сосема се разликуваат од прославите, се разликуваме од прославите на македонците во Република Македонија. Имено сакам да кажам дека јас бев навистина изненаден и кога гледав групата од Лајлор, женската секција од Лајлор, предводена, мислам, таму дека е принцеза Нанчовска, па и тие жените може беа 150, а овде во на балот имаше близу 400 души. Женската секција, една од многуте овде во Мелбурн и Викторија, мислам, прекрасно го прославија со знамењата, 16 зрачното знаме, со
она националното македонско знаме кое нас не обединува сите македонци овде, дали сме од егејскиот дел или пиринскиот дел или од Албанија и така натаму, се едно ние сме обединети и сме заедно. Значи прославата беше прекрасна и убава. Ги гледав жените како тоа влегуваа со знамењата, како да водеше напред Сирма Војвода, па сите со убав пречек, во народни македонски носи, и онака како што доликува, како тоа што било случено пред 120 години. Понатаму сакам да кажам во саботата дека бев присутен и на прославата на 120 годишнината на Линдевското востание од Федерацијата на пензионерите од западниот дел на Мелбурн. Таму мечето беше организатор, прекрасен амбиент, и таму имаше 300 и повеќе македонци кои го славеа, ја славеа јубилејната 120 годишнина од Илинденското востание. Денес гледам и на други места каде што има прослави. Понеделник е утре, веројатно утре ќе биде завршувањето на прославите на Илинденското востание овде во Мелбурн, во предспоменикот на Гоце Делчев, во дворот на црквата Свети Ѓорѓи, првата македонска православна црква во светот, осветена 1960 година, кога не постоеше македонска православна црква, се уште беше под јурисдикција на Српската православна црква. Утре во сообщението на управата на Свети Ѓорѓи на Македонската православна општина за Мелбурн и Викторија стои дека сите македонски организации се поканети. Сите македонски организации можат да учествуваат. Ако не се имаат пријавено кај секретарот Дејан Змејковски, нека се пријават, па еве и ако не се пријавеле, дојдете утре да го прославиме или 120 годишното постоење од Илинденското востание, да го прославиме македонскиот дигнитет, македонскиот обстој, македонската посебност, македонската револуционерна борба, да оддадеме почит, почитувани слушатели, оние кои го дале животот, ние денес треба и утре да ми оддадеме почит, онака како што го прават насекаде во светот, се борат и го бранат она што е мајчино, тоа што треба. Уште сакам да кажам два збора дека добив информации, прослава имаше во Сиднеј за Илинденското востание, во Аделајд имаше и во Перт имаше прослава на Илинденското востание 120 години. Од други места не добив информации. Е сега, она што сакам да кажам, дали славиме или поганиме, е вториот дел од мојето зборување, почитувани слушатели, и вие кои ме следите на социјалните мрежи. Видете, во овој момент, кога Македонија ја носат назад во 1878 година, кога беше парчењето на Македонија на книга со Берлинскиот конгрес, потоа тоа се потврде со Букурешкиот договор. Видете, почитувани слушатели, Македонија го слави сега, не Македонија, властите, предавничките власти, предавниците на македонскиот народ, го слават Илинденското востание на тврдината Кале во Скопје. Зарем можете да замислите, да замислите дека почит и поклон и венци ќе се носат на калето, на она истото кале каде што Димитар Ковачевски, премиерот, ќе биде заедно со Артан Груби, а тој Артан Груби, ако се сеќавате, ја туркаше црквата на тврдината на калето, се поганеше таму, се тепаше таму. Е сега, на кого тие ќе им полагаат венци? На Питу Гули или на Артан Груби? На кого ќе му полагаат венци? На кого?
Второто разнебитување, односно давање на ништожност од илинденското востание 120 години и 79 години асно, е тоа што во Крушево утре ќе зборува Талјат Џафери. Тоа е показател дека илинденското востание било мултикултурно, а не македонско. Дека во македонското или на илинденското востание учествувале и албанците, и власите, и турците, учествувале и србите, и бугарите, и грците, и сите, само не македонците. Во сите текстови што ги прочитав досега, во сите текстови, никаде не пишува дека македонскиот народ слави 120 годишнина од илинденското востание. Секаде пишува дека граѓаните слават или ќе прослават. Кои се тие граѓани? Зошто се срамите да кажете дека тој народ е македонскиот народ? Тие луѓе што беа клани, убивани, тие луѓе што ги изгубија своите куќи, домови, што беа протерани од Република Македонија за време на илинденското востание. Крушево беше изгорено до пепел, до темели. Убивани беа на сите места македонците и македонскиот народ. Меѓутоа, не велиме дека немало поединци кои учествувале во илинденското востание. Меѓутоа, носители на илинденското востание се македонскиот народ. Ниту се власите, ниту се бугарите, а ниту се албанците. Албанците си имаат своја историја и воопшто нив не ги интересира илинденското востание. Талјат Џафери го интересира илинденското востание колку што го интересира за ланскиот снег. Колку што се грижи, толку се грижи и за илинденското востание. Ќе го слушните говорот на Талјат Џафери утре и како не се страми премиерот на Македонија, на Северна премиерот да полага цвеќе и да слави илинденско востание на тврдината Кале во Скопје. Тврдината има сосема друго значење, почитувани слушатели и вие кои ме следите на социјалните мрежи. Тврдина се градело од непријател. Во тврдината се правеле прослави или други работи за да не дојди, да не влези непријателот. Е, на кого му е непријател сега на премиерот на Република Северна? Таче, тој со главата гола. Од кого тој ќе се брани? Зошто на Калето? Што бара? Што мајка бара на Калето да слави илинденско востание? Тврдини се граделе од непријателот да не може да се качи, да не може да влези внатре. Меѓутоа сега еве го Артан Груби и Димитар Ковачевски, премиерот на Северната дивотворба, го испоганија илинденското востание, го испоганија не соодветно е местото, апсолутно не е соодветно местото да се слави Илинден, да се прославува на Калето во Скопје. Исто така не е соодветно да се прославува Аснон во Пелинце, туку треба во Прохор Пчински да се слави, да се прославеше илинденско Аснон, 79 години од Аснон. Зошто нема да се полагаат венци пред споменикот на Методија Андонов Ченто? Зошто не одите? Од кого се страмите? Јас ќе ви кажам од кого, на народот ќе им кажам од кого вие тоа го правите, тоа големо предавство на илинденското востание, кое и така во тоа време македонскиот народ беше изманипулиран од бугарското кнежество, од српското кнежество и од помогнати од грците, заедно со турците беше угушено востанието. Однесени беа македонците на кланица, како добиток ги испоклаа. И овие сега ќе одат да носат венци на Калето. Ту, не ви е страм. Овој резил невиден е што го правите. И зашто го правите? Да ги задоволите оние
од Европската Унија. А што ќе задоволите? Знаеме што ќе задоволите. Треба да го смените уставот на Македонија. Во тој устав да не постои македонскиот народ со историјата средновековна. И сега веќе имаме ние комисија македонска по историја и комисија имаме бугарска, кои одредуваат дека ние имаме заедничка историја со Бугарија. А тоа мора да помени, не мора ништо, само мора да се умри. Така умреле и го дале животот илинденците. Меѓутоа, вие што давате? Вие само земате. Вие земате тендери, земате пари, земате фотели, земате ауди, мерцедеси возите, најубавите плажи ги имате купено таму, куќите ви се таму по светските плажи, децата ви се на школа во светските универзитети, а да го прашам оној напатен селанец, македонец, што е по селата, што утре не ќе може да оди во Крушево, бидејќи треба да копа на нива. Тоа сум го правел и јас. Колку ми било криво што не можев да одам во Крушево или на друго место, кога татко ми ќе речеше, ќе жнијаме и со утре. Ќе бериме сламата и со утре. Ќе косиме, ќе го бериме, ќе носиме сено дома. Да не можам да откажам. А вие од налудничавост, од будалаштини, од премногу пари, од премногу слобода што имате од народот. Народот не крева глас. И утре така ќе помени. Еј, македонски народе, разбудете се. 120 години Илинденско востание ви прославуваат пред очите на калето во Скопје. Илинденското востание не се случуваше на калето во Скопје. Илинденското востание беше во Битола, беше во Лерин, беше во Невеска, во Клисура, Драма, Кавала, беше во Крушево, беше во западниот дел на Македонија, во источниот дел на Македонија, но не многу така се воспали тоа востание и отиде толку далеку во да се слави дури па на калето. На калето можеме ние да славиме нешто друго. На калето требаше да се слават некои други работи од Втората светска војна. Меѓутоа, вие испоганивте се. А знаеме зошто испоганивте се. Затоа што некој нема да ве спречи, никој нема да ве изука. Ако треба некој да вика уу по вас, утре во Крушево, утре во Крушево треба да има 50 до 100 илјади македонци, 50 до 100 илјади македонци да го прослават Илинденското востание. 50 до 100 илјади македонци треба да има. Никој не треба да оди во Пелинце. Ако одиме, нели сме сега соседна држава, нели црквата српска нас не призна, како што вели Палчо, зошто не одиме во Прохор Пчински? Таму се удрени темелите на Република Македонија во составот. Таму се одржа првото заседание на АСНОМ, второто заседание на АСНОМ. Таму се удрија темелите. Таму македонскиот јазик беше прославен за македонски јазик, носители на државноста на Македонија беше македонскиот народ. И докате вие го изопачивте сето тоа, до таму не испоганивте, до таму ја испоганивте историјата на македонскиот народ, на човек да му е страм да каже дека е македонец. Па наведнати сте со главите. Зошто сме наведнати со главите? Зарем треба соседните држави да ни кажуваат дали сме македонци или не сме македонци? Зарем сега треба ние да го менуваме, да менуваме се? Гледате дека ние менуваат историјата пред очите, пред нас. И ние останавме како нишани. Не мрднавме со прст. Вечер вачинам прослава, односно зборуваат историчарите и некои полити, односно научници во кои
ти е објават и зборник од Илинденското востание. Другото е се лук и вода и киселина. Ништо друго. Ништо друго. Председателот Пендаровски ќе одел во на вештачката Пелинце. Што очи бара таму? Зошто не создаде, не го контактира Вучич? Зошто црквата не се контактира, Српската православна црква, се замоли православната црква на Србија да одобри прослава на македонското востание, односно на македонската ослободителна народна борба во Втората светска војна, каде што се таму и сите наши обележја. Зошто никој не се обиде тоа да го направи? Барем да прашавте, ќе знаевме дали ве одбија или не ве одбија. Вака сметаме дека не прашавте и дека сте предавници. И зошто не полагате венец утре пред споменикот на Гоце Делчев? Зошто нема државна делегација пред споменикот на Гоце Делчев? Зошто нема државна делегација пред споменикот на Методија Андонов Ченто во центарот? И зошто да нема луѓе кои ќе зборуваат за Илинденското востание дека е македонско востание, а не мултикултурно востание, како што сака да кажете и ќе кажи Талјат Џафери? Ќе кажи Талјат дека е тоа мултикултурно, дека таму се бореле тие, тие и тие за слобода. И ќе вади лажни зборови од манифестот на Илинденското востание, каде што се повикуваат сите браќа. Да, се повикуваат сите браќа да помогнат, меѓутоа тие не го креваат Илинденското востание. Не учествува бугарската војска, бугарскиот народ во Илинденското востание. Учествува бугарскиот врховизам, предателите, предавниците. Тие учествуваат во организирањето на предвремено дигање на Илинденското востание и носење на кланица како добиток на македонскиот народ. И денес да останат само еден грст историчари и некои други научници да е бранат честа на македонскиот народ, да е бранат честа на македонските мајки. И така оние беа силовани од тие натрапници, дали била Отоманска империја, дали биле грчки, бугарски власти или српски власти и други. Ги обесчестуваа нашите мајки, нашите сестри, нашите ќерки. И ден денес дозволувате да не обесчестувате и да не ги обесчестувате нашите фамилии. Застрамете се. Застрамете се од луѓето. Бидејќи имаме живи сведоци се още од Втората светска војна. Ќерка му е жива на Методија Андонов Ченто. Марија жива е. Другиот внук му таму е затвор. Третиот не знам каде е. И вие сега прославувате заедничка граѓанско востание. Прославувате граѓанско востание. Не ви е страм. Страмота е. Ако не сте способни, излезете од таму. Сменете ги бе македонски народе. Сменете ги. Вие ги избирате да ве крадат и да ве јадат. Ве глодаат како крлежи се залепени и ве цијат. Вие цицаат крвта. А вие молчите. Не го гласај на следните избори. Сега ќе дојдат по 3-4 месеци. Не ги гласајте. Барем тоа е тогаш ја имате власта во вашето пенкало, во вашите раце. Не ги поставувајте повторно да не продаваат како добиток, како овци да не продаваат, како волови. Да не обесчестуваат, да не страмат пред светот, да не знаеме кој сме. Сменете го уште ова. Сменете го знамето 1995 година, го сменаја. Одма сега влегувате во Европската Унија. Сменете го членот 49 од Уставот на Македонија 1995 година, да се откажите од македонците во иселеништвото и во соседството. Го сменаја.
Потоа дојде 2001 година, го сменаа уставот. Односители на државноста на македонскиот народ не исфрлија некаде на буништето. Потоа дојде, ни рекоја дека готово се ќе биде влезени сте во Европската Унија и во НАТО. 2004 година, изгласајте го референдумот за локална самоуправа да може Артан Груби да кради и на Али Ахмети внук му да купва од 150 милиони зграда во центарот на Скопје, а јас да не можам стан да земам под тирија за 200-300 долари, 400, тој без ни еден вложен работен ден во Македонија, купува зграда, цела зграда купува. Чие се тие пари? Нормално дека на македонскиот народ се и на албанскиот, тие кои даваат, кои плаќаат, но има кои не плаќаат, како Слупчане и другите села. Сменете го, го сменавме уставот за локална самоуправа. Насекаде се ставени сега тие што се ставени. Готово, уште тоа треба и влегувате во Европската Унија. Е, не беше уште тоа. Требаше двојазичност на цела територија. Ајде двојазичност на цела територија во Македонија, па да влеземе во Европската Унија. И тоа не беше доволно. Ајде да го смениме името. Оти имаме ние територијални претензии спрема Грција, која е членка на НАТО и која има 380.000 војници редовни и која е наоружана до заби, и ние ќе се бориме против Грција и против Бугарија. Ајде го сменавме, го сменавте името, не го сменавме, го сменавте името, Северна Македонија. Кажавте 10 пати, го излагавте македонскиот народ, вклучувајќи не и нас, дека влезани готово, преговорите почнуваат. Ништо нема од тоа. Каде е Зајко? Го нема Зајко. Го нема Зајко. Избегане. Што требаше да смениме после, да дадеме? Требаше да се откажеме од македонците, од егејскиот дел на Македонија. Се откажаа со уставот. Сега, најновиот, со преспанскиот договор, член 7, многу убаво, течно и јасно кажува дека во северниот дел на Грција живеат грци со еленска култура од античко време до денес. До денес, така е. После договорот беше со Зајко, го подпиша со пожарникаро од Бугарија, со Бојко Борисов, дека ние имаме заедничка историја. Ма колку пати јас сум зборувал, можело двајца мажи да имаат заедничка жена? Хајде оти не споделите некој, да споделите својата сопруга со некој бугарин, па да имате заедничка фамилија. Ја ми простите што вака се изразувам на еден светол македонски празник на Илинден. Меѓутоа, морам да го доловам тоа на еден најосновен начин, онака како што се зборува народно-македонски. Хајде некој нека ја сподели од тие политичари што подпишуваат, именуваат устав, сега што ќе го сменат. Нека ја споделат жената му со некој друг, да видиме да имаме заедничка жена. Да имаат заедничка жена. И да имаат, нека роѓа таја деца, и од едниот и од другиот маж. И тие деца да бидат заеднички. Па како можело македонскиот народ да има заедничка историја со бугарскиот народ? Како е тоа возможно? Тоа е невозможно. Тоа е само, човек треба да е до толку степен недоветен, вие толку, до тој степен не правите нас будали, недоветни, ништо да не разбираме, да не знаеме дека вие не носите повторно на кланица. Дека со овај е последниот удар што ќе го снема македонскиот народ. Ние физички ќе постоиме овде, јас ќе бидам во ова студио.
како и вие што ќе бидите по нивјето и по фабриките и по канцелариите. Меѓутоа, која ќе излезиш надвор од границата, нема да бидиш македонец. Нема македонски народ, нема македонска нација, нема ништо македонско да има. Придавката македонска не смее да се употребува спрема преспанскиот договор. Доправа доаѓа пеколот во Македонија. Меѓутоа, ако не се освестиме, и ако овој пат попуштите се, попушти, вие што сте во собранието, го изгласате, ја изгласате промената на уставот и да кажете дека Гоце Делчев се бореше за заедничка држава со бугарите, тогаш не знам кои ќе бидат последиците или какви ќе бидат. Ќе останеме боранија народ, пифтија народ, или пак ќе ја продолжиме борбата од соседните држави, каде што македонците во Пиринскиот дел се многу јасни, чисти, опасни, не се покорија на бугарските окупатори. Голем дел од македонскиот народ во Егејска Македонија не се покорија на грчките власти и ден денес се спротивствуваат со јазикот, со културата, со песната, како што било со илјадници години наназад, истото и во Албанија. Меѓутоа, кои сте најкревки и најмеки? Вие кои сакате да бидите од Париз, од Токио, од Лондон, па не знам од каде. И не ви е важно дали и се срамите. И зошто се срамите и од македонското национално знаме, се срамите и од името на државата. Ја гледаме на новинарка, му вели на министерот албанец. Па ти му вика, го правиш прекршок, не си знаеш како, на која држава си министер. Зарезил да ја слушаш. Државата била Северна Македонија, а пак Беджити, како беше името, не ми текнува, кажам само Македонија. Почитувани слушатели, нема повеќе што да кажам. Кажуваат, зборуваат гробовите на загинатите и линденци. Зборуваат и кажуваат гробовите на загинатите асномци. Зборуваат и кажуваат гробовите на бранителите. Не се наведнувајте. Прославете го 120 годишниот јубилеј од Илинденското востание. Да ни е вечна Македонија и македонскиот народ, ние ќе бидиме непокорни, како и нашите дедовци и баби, мајки и татковци, и никогаш Северна нема да ја прифатиме. Ја пуштам сега на песна од Војо Стајновски. Честит да ни е Илинден утрешен и уште не 120 години, току уште 1200 години ќе го славиме. Καθορίζουν τις κατευθυντήρες.